Современо уреден и богато снабден малопродажен објект за прехранбени и останати артикли за домакинството добија жителите на Облешево. Го отвори компанијата Жито Маркети од Велес, која во регионот веќе е присутна во измјатите неколку години. На свеченото отворање присуствува градоначалникот на Чишиново Облешево, како и генералниот директор на Жито Маркети Далибор Гьошевски. Од денеска жителите на Облешево ќе имаат можност да имаат уште едно убаво качеќе што ќе ги пазаруваат своите намирници, можеби она што е најбитно, ќе може да ги пазаруваат по доста достапни пристапни цени за сите. Широка потрошувачка на артикли, значи секој ќе може да се пронајде себеси во зависност од намирниците кои што му е потребно, како за секојдневно така и за било каква друга потреба. Новиот малопродажен објект е со вкупна површина од 250 метри квадратни, а е лоциран во центарот на Облешево. Маркетот го следи стандардниот концепт на Жито, има собствен паркинг и ќе функционира со две наплатни каси. Тимот ќе брои 10 вработени, кои ќе работат во текот на целата недела, односно од понеделник до сабота од 7:30 до 21 часот и 30 минути, а во недела до 13 часот и 30 минути. На денот на отворањето, закупувачите беа подготвени голем број изненадувања, што ги овозможи компанијата Жито Маркети, при што беа организирани промоции, дегустации, продажни акции, подароци и гратис производи.